Деновиве во студиото на Импродукција гостин ни беше младиот музички талент Ердал Ајдаровски, кој што промовираше свое авторско дело, станува збор за Голден Чочек. Предлагам во продолжение да погледнеме дел од интервјуто со него. Почитувани гледачи, денес во нашето студио имаме еден млад талент кој што свири на клавијатури. Добре дојде во студиото на Импродукција за Ердал Ајдаровски. Добре, најдов вас. Чест и задоволство ми е што присутствувам на оваа денешна емисија и што сум дел од оваа екипа. Ти благодариме и тебе што ни дојде на гости и што токму кај нас одлучи да го промовираш твоето прво авторско дело, кое што насловено Голден Чочек. Така? Golden така беше мета? Добро памтам. Навистина убаво урод, веќе го представи настапи со него во нашето студио. Нашите гледачи за кратко ќе имат можност да го погледнат твојот настап и да го слушат, се разбира, да уживат. Значи, како што кажавме, поводот е твоето прво авторско уро. Колку време ти беше потребно за да го подготвиш? Па, урото се работеше од прилика од 3 месеци. Првиот месец се работеше аудио снимките, одише малку напорно, да кажам, разбркување и сите ти работи. Али сепак во најдобар ред помине. Се надевам дека ќе биде доста прифатено од слушателите и ќе биде доста слушан. Така, ти си релативно млад, 17 години, така? Да. Како се одлучиете да снимиш едно авторско дело? Поводот за ово авторско дело беше сугестија со мојот татко. Ето, да го поздравам него. Ти го поздравим на нашето студио. Тој цело време, со него јас се консултирам, се советувам цело време. Искрено, тој ми е позадина, сила, што се вика. Најголемата поддршка е твоја татко. Најголемата поддршка. Мојот татко. Со него се слушна со Славко. Славко мене му предложи да почнеме да снимиме. Така, спонтано настана урото. Така, значи, урото е твое дело, но аранжманот е направен во студиото ProSound, кај Славко. Микс и мастеринг се на ProSound студио Прилеп, Славко Ристецки. Камера и светло ги работише Армин Хасанович. Поздрав и до него, до Славко исто. Помина во најубав ред, па се надавам дека ќе биде успешно. Така. Пред само една недела ми откри дека снимаше и видео за Убауро. Да. Каде се снимаше, на кои локации? Беше снимано на повеќе локации. Во претежно беше повеќе снимано во околината околу Прилеп, така, на Прилепското езеро и околината околу него. И доста нов, брзо отворен Наргиле Голден Бар. Во него ми предложи мој другар и колега за во него да го снимаме. И одлично спомнам, супер беше атмосферата. Мора се вклопи со орото, Голден Бар со Голден Чочек, така? Да, точно. Во видеото се вклучени убави девојки. Кој се беше вклучен во фотото? Па, искрено, да ги поздравиме. Кога се почна да се снима орото, мојата замисла беше, идејата ми беше да не биде цело време монотонно, да види нешто интересно, за народот да види едноставно, да ужива во музиката. И затоа се решив да ги поканам манекенките и ориенталните танчерки од Марбал продукција, или како да го наречам. Така. Видеото се вклопува на вистина со писано, тоа е тие ориентални танчерки. Што точно се случува во спото, да им откриеме на гледачите? Спото иди како јас го земам сајзеро, го ставам, или клавијатура, го ставам и они сите ме чекаат јас да почнам. Почнуваме, атмосферата почнува да се крева со... Кога започнуваш да го свири Кога започнам да го свирам орот. И така спонтано и тие играат со мене. И се прави убава забава, се така? Се прави убава забава. Голден Чочек. Добра атмосфера.